Па, претпоставувам дека сме во близината, се наоѓаме во атарот на село Козле, околу 1 километар од селото, нагоре во планината. Меѓутоа, ние со нашето возило успеавме до тука да стигнеме, бидејќи веќе се качевме горе во планина, можете да види врне и има огромна кал која што со нашето возило не можеме да стигнеме. Меѓутоа, според кажувањето на мештаните, овдека е негде во близина местото каде што се урна авионот. Со конвој од неколку десетина хамери и други единици на МВР веќе се, претпоставувам, веќе и стигнати на лице место. Како што кажав, ние со возило не можеме да го продолжиме патот, понатаму ќе се обидеме пеш. Претпоставувам дека за еден час од сега и ќе бидеме на лице место и ќе ви ја пренесеме сликата за тоа што се случува. Меѓутоа, мештаните кажуваат дека пред околу еден час, токму во ова брдо што е позади мене, слушнале силен тресок и набрзо оган, што претпоставките се дека се од авионот кој исчезна од радарите на аеродромот Александар Велики.